Македонските шампиони во шах од Струмица во категориите до 8 и 10 години кои ќе земат учество на светското првенство во Египет и европското во Романија ги одмеруваа силите со струмичени на плоштадот Госе Долчев, а паралелно го промовира и овој спорт меѓу младите. Станува збор за членови на шаховскиот клуб Цареви кули од Струмица, Мартин Гоцев, Ина Крумова, Јован Вукашиновиќ и Надица Велкова, кои на државното првенство во Струга се закитија со медали и се стекнаа со право да ја претставуваат Македонија на големи надпреварување. Гоцев е државен првак на Македонија до 10 години, Крумова до 8, додека Вукашиновиќ и Велкова бронзени во своите конкуренции до 8 години. На настанот играме со шампионите на струмичкиот плоштадот, на отворено се приклучи и Ахмед Селим Абдурахман од Скопје, кој во категоријата до 8 години е шампион на Македонија. Мартин Гоцев, Ина Крумова и Јован Вукашиновиќ од 14 до 27 октомври ќе настапат на светското првенство во шах за деца во Египет, додека Надица Велкова на европското во Романија од 4 до 15 септември. Средствата за настап на овие млади шахисти од Струмица ги обезбеди Општина Струмица, но и повеќе струмички бизнисмени кои што донираа средства за да се промовира струмичкиот шах, но впрочем и да се представува македонската шаховска репрезентација.